И точно време е да ја лоцираме нашата колешка Ивана, која се наоѓа, претпоставувам, во центарот на градот. Во тек се деновите на медот, манифестација која што не ги радува само медарите, туку ги радува скопјани и пошироката јавност. Иванче, добро утро. Среќен ден ти посакувам и едва и чекам да ни кажеш какви новости има во светот на пчелата и медот. Да, добро утро, Суза, до тебе, поздрав и до сите наши гледачи. Оно што ќе се случува во наредниве неколку денови, почнувајќи од утрово или од денеска, се 21-то издание на денови на македонскиот мед. Улица Македонија веќе е преполна со пчелни производи. Покрај медот има и се останато што може да го произведе пчелата, а е добро за здравието на човекот. Ова утро за тоа што се ќе понуди ова 21-во издание на денови на македонскиот мед, чие што официјално отворање е во 11 часот. Ке да знаеме од долгогодишниот пчелар, кој што веќе можеби 3 децении се занимава со пчеларство, тоа е Христијан Аврамовски. Ќе ви посакам добро и убаво утро. Честитки за уште едно издание како Сдружение на пчелари Матица, што го одржувате оваа традиција на денови на македонскиот мед, што ќе се понуди на ова 21-во издание. Добро утро и од мене. Значи, манифестацијата се одржува по 21 пат во организација на Пчеларското здружение Матица, кои се умедени од членовите на организациониот одбор. Оваа година ќе изложуваат негде 30 штандови ќе бидат изложени. Ќе имаме изложувачи од цела Македонија, значи ќе биде покриено. Ќе имаме од пчелни производи, освен мед, све, значи сите комбинации што може да се комбинираат со мед, почнувајќи полен, прополис, матичен млеч, перга, комбинации со мед, комбинации со матичен млеч и мед, значи буквално со имуно создадени комбинации од самите пчелари кои ги правеле, да речам, со сопствени рецепти, кои ќе може да дојдат да ги вкусат и да ги пробаат сите љубители на мед. Да, сите овие денови за време на викендот, нели до неделя имаат можност сите кои што сакаат да дојдат и да се запознаат со оние кои што се главни одгледувачи на пчелите, луѓето од цела Македонија. Вие како долгогодишен пчелар може ли да се даде еве некој пресек за оваа година, каква беше на медарски план? Така, значи оваа година, како што тргна стварно доста лоша, беше врнежлива пролетта, многу врнежлива, цел мај ни врнеше, каде што веќе не стави во заблуда што ќе се дешава понатака со пчелите. Потоа, кога прекинаа дождовите, имавме голема влага, дојде соодветни температури кои не се качија над 32 степени, што реално дојдоа во прилог на нас пчеларите. Имаше медење од 20 на дена, каде што ливадскиот мед, да кажам, го донесоа пчелите и донесоа соодветна количина, можеби не е тоа кој знае колкава количина, во однос на годините што сме имале, сосема доволна, да речеме. А во однос на шумскиот мед исто го имаше, не како претходните години, но го имаше, да речам, во соодветна количина, така да сума сумарум мислам дека треба да сме задоволни во споредба со климатските промени, како што ни се мислам дека сите пчелари треба да сме задоволни. Се зависи од регион, во кој регион пчелари, каде му биле кошниците. Има негде региони кај што беа стварно доста послаби, затоа кога ги селиме ние пчелите со селидбено пчеларење, гледаме прво кои со колеги пчелари се слушаме, кажуваат дали меди, дали како се растенијата таму, значи дали има доволно влага, дали све, и се договараме за да можеме да направиме селење на пчелите, за да ги однесеме да биде успешно тоа селење и да извадиме мед. Да, вие како човек кој што неколку децении нели се занимава и со пчеларството, веќе сте многу искусен нели во тоа поле, па и искрен и реален нели за тоа каква била медарската година, затоа што тоа влијае нели на цената. Тоа е следното прашање, што знам дека многу ги интересира од гледачите, како ќе се движи на овие денови на македонскиот мед цената на медот. Така, како здружение ние одлучивме цената да остане 600 денари, тоа ќе биде најниската цена на 600 денари. Може да се најдат медови поскапи, например костеновиот мед, некој можеби шумскиот или ватскиот ќе продава повиза. Најниската цена ќе биде 600 денари на овој саем, бидејќи е саем и не сакавме да ја покачиме цената, сакавме да остане иста. Најниска цена значи на медот загарантирана е 600 денари, па нагоре, а во саке 800 денари.
Така, што друго стано тебе може да се најде во пчеларство Аврамовски, вашата долгогодишна традиција покрај нели мед, како што споминавте, ливачки, костанов, шумски, што останато може да се најде од пчелни производи? Така, значи ние имаме комбинација исто, чокомед, тој ни е мед со органско какао, бадем, млечник и семе од коприв, тој е многу добар за слабокрвни што се, имаме природни креми, имаме прополис, капки, неалкохолен, што е исто многу битни комбинации, матичен млеч со мед, тоа е многу добра комбинација во овој период да се зема, значи 5 грама матичен млеч во половина килограм мед, тоа е сооднос со 100 грама мед, на 100 грама мед се става 1 грам матичен млеч за да има добар сооднос и да може да се конзумира секој утро. Се конзумира по едно кафено лажиче за млечот, сега зборам конкретно, се конзумира по едно кафено лажиче наутро, 5 до 10 минути се пие чаша вода и тоа е вистина во овој период да се изгради еден добар имунитет за преку зимата кога ќе дојдеме таму декември, јануар месец, да имаме како да самиот имунолошки систем се бори со вируси и со инфекции. Друго, значи имаме кристализиран мед, имаме мед во саќе, буквално све имаме што од пчелни производи. Да, и одличен рецепт ни кажавте за добар почеток на утрото, секако за имунитет, она што ни е потребно, особено во овие есенски денови, кога веќе се распространети нели сите вируси и бактерии, но она што е исто така доста интересно е како традиција, нели дека Сдруженијето на пчелари Матица веќе долги години го прави овие денови на македонскиот мед. Како сте задоволни вие низ овие години, како се одвива манифестацијата која што веќе втора деценија поред се одржува? Значи најважно на манифестацијата е да имаме задоволни потрошувачи, ние тоа го имаме многу големи пофални зборови од сите потрошувачи и конзументи на мед, што се значи најважно на манифестацијата е да има ред и мир, да речеме, да нема проблеми, што тоа до сега секогаш се случувало и секој потрошувач кој ќе се врати, кој ќе каже сега сум го јадел вистинскиот мед и ме вративте во детството, нас тоа многу ни вреди. Што е она што ќе се случува, можеби како манифестација во овие 4 денови до недела сте овде поставени од 8 до 20 часот, ќе можат нели сите граѓани да дојдат да пробаат прецен или мед, па ако им се допадне нели да си купат мед и се она што го прави нели пчелата е добро за здравјето на луѓето и за подобрување на имунитетот. Така, значи денеска ќе биде отварањето во 11 часот на манифестацијата, а во попладнените часови од 19 часот до 21 ќе имаме презентација на користење на пчелните производи од наши двајца колеги пчелари. Тоа ќе бидат Иван Додевски и Гоце Мирчевски, што ќе може секој кој сака да дојде и слободно да види на таа презентација јавно ќе биде како треба да се користи правилно медот и кои се придобивките од користење на медот, матичниот млеч, поленот и прополис. Да, Христијан, сите ги знаеме, нели, придобивките од користењето на мед и се она што го дава пчелата, односно природата, нели, но како според вас можеби треба да се користи медот и матичниот млеч, дозирањето е во текот на денот, затоа што верувам дека не е добро ниту пак да се претера. Така, да, значи затоа матичниот млеч доколку немаме никаков проблем, ако е комбинација, ако се работи за комбинација, се користи едно кафено лажиче наутро. Кажав 5 до 10 минути се пие чаша вода. Ако се работи за чист матичен млеч, пошто имаме и чист матичен млеч, се користи на лажичка од еспресо колку едно зрно од ори, значи секоја сабајле исто се зема, 5 до 10 минути се пие чаша вода. После тоа, кога ќе се напиеме вода, ние можеме една лажичка мед, значи медот можеме сабајле ако сакаме да си направиме една добра комбинација, енергетска бомба се вика тоа. Малце ѓумбир, една лажица мед, мешаме со лимон, исцеден, чашка вода да се испие со водата да не е топла, знаеме тоа нели да е малце млака за да може да се разбие медот, бидејќи природниот мед малце потешко се разбива и тогаш правиме една добра детоксикација на телото, каде што можеме да имаме енергија за цел ден. Јас ви благодарам на одвоеното време. Ви сакувам успешно 21-во издание на Денови на македонскиот мед. Верувам дека многу мина граѓани ќе дојдат и ќе посетат оваа манифестација, почнувајќи од денеска па се до недела, каде што ќе може да се купат добар, квалитетен мед и се она што го дава пчелата и се она што го дава природата. Ви благодарам, Христијан. Благодарам и на вас и воедно да ги поканам уште еднаш сите љубители на мед да повелат да дојдат да пробат природен мед. Да, и Христијан ни кажа и интересни
совети или напитоци како да ни започне денот, како да си го подобриме имунитетот благодарение на медот, но и на аматичната млеч и секако дојдете од денеска па се до недела до 28 септември ќе бидат отворени овие денови на македонскиот мед на улица Македонија, каде што на вистина има голем број на изложувачи, голем број на производители на мед, односно оние кои што одгледуваат пчели и ќе имате можност да си вкусите, да си пробате се она што го дава пчелата, се она што го сработува и се она што е добро и секако квалитетно за нашиот имунитет и за нашето здравје. Одлични информации, ти благодарам и тебе и на Кристијан, кои што вака не подготвивте за есенските и зимските денови со пониски температури.